низ работата во ординација како медицинска сестра, ја увидов и потребата да им се помага на мајките за доење. Кога почнав да работам во ординација по педијатрија, стапката на доење меѓу нашите мајки, како чии што дечиња беа пациенти, беше многу ниска. Меѓутоа, со самата помош успеавме тој процент да го надминеме. Она што е тема на часовите за психофизичка подготовка на трудници се техниките за дишење и запознавање со родилниот период. Затоа што се смета дека стравот кој што го имаат родилките од породувањето потекнува од искуствата кои што ги слушаат од останатите кои што веќе го поминале тоа. Сите тие искуства кај нас предизвикуваат еден условен рефлекс на болка, односно условен рефлекс кој што раѓањето, породувањето го поврзува со болката. Исто така на часовите го вежбаме и напонот за породување. Објаснуваме која е разликата меѓу породување, природно породување, породување со царски рез, што се случува во родилиштата.